Eden Studio 2. Добре ни дојдовте. Да, еве нас некаде на половина на оваа работна недела расположени и на своја позиција. Така е. А енергично од самиот. Енергично. Од самиот, многу си ми енергична на почеток. Ајде Спасија. Вежбај малце. Давај сила, све можеш ти. Ете, и на камера сум потечена, сега се видов. Ве молам режија да ме снимате од улица Македонија, малку подалеку. Спасија денес мисли дека е отечена, но тоа е само до неа, бидејќи нас така буцкаста не изгледа секој ден. Благодарам. Малку да се пошегуваме, да. Види, не би те личало тебе да си слабичка. Вака си си супер. Не утеш. Луѓе, добре ни дојдовте. Нова емисија, ви ветевме многу интересни теми и ќе останеме доследни на тоа. Многу ми е драго што првата гостинка има навистина интересна кариера, максимално се посвети на трихологијата. Веројатно не ви звучи познато затоа што некако до сега не се спомнувала тој момент, меѓутоа трихолог е човек доктор кој што е специјалист за проблемите со косата и тоа е еден многу добар момент и меѓу другото пред сеќе го поврземе со COVID-19, односно короната, а тоа е дека се ни кажа, но никој не спомна дека треба многу да се внимава на хигиена на косата и дека овој вирус како и останате предпоставува, може и тоа како да се пренесе дури и преку косата. Е, сега, да не сватите погрешно, не ни е идејата да создадеме паника, туку да се едуцираме сите истовремено, тука се вклучуваме јас и Спасија, бидејќи сме неуки на оваа тема, а лицето, односно првата гостинка, и тоа како е стручна, така што мислам дека ќе биде нели супер за сите. А простор и информација во етерот чинам преку пред еден месец дека се може да се пренесе преку коса. Меѓутоа денеска ќе ги дознаеме деталите на кој начин и како. Апсолутно. Во живо од Белград ја имам Елена Арсова, доктор Елена Арсова од Хир клиник Белград. Елена, добре ни дојде. Благодарам многу за најавата и дека ви со информации. Се надевам дека добро ќе се слушаме. Предпоставам дека ти не слушаш супер, така? Јас ве слушам добро. Дали ме слушате добро? Добро. Па малку на почетокот ми се прекина некаде, ама како и да е, ќе се смогеме ако нешто е до интернетот. Прво да те прашам како си и колку ти годи промената која што ја направи и сега веќе си стационирана и работиш во соседна Србија. Јас одлично благодарам на прашањето. Белград е прекрасна промена. Ја преворачувам на сите многу истички сега. Во Белград морам да признам дека многу лесно склопив затоа што знаев дека македонците овде лесно не прифаќаат, имаме секогаш една специјална нега со Србите и една посебна близина. Така да баш не знам што склопив во себе. Таму рестрикциите веќе се укинати, некако во Белград полесна е ситуацијата во однос на движење, работат и рестораните и сето тоа, па некаде е нели олеснителна околност. На наше големо задоволство веќе е нормално. Јас работам во мојата клиника веќе подолго од месец ден. Рестораните исто така работат од прилика околу месец дена. Токните клуби по викенд и нормално сплавови, знаете, сплавови во Белград. Теретаните исто така работат. Значи, нормалниот живот овде веќе се врати. И искрено се надевам дека да, веруваме и ние, бидејќи некако ни недостига таа нормална, таа нова нормала, бидејќи нели сепак ќе мора да се научиме да функционираме поразлично, но како и да е, кога веќе зборуваме за самата ситуација, COVID-19, односно корона, и тоа како може да се пренесе и преку косата. Како стручно лице, како доктор на оваа тема, како се пренесува и на кој начин најмногу може да го заштитиме пренесувањето преку косата. Дали повторно она хигиена пред се е клучната? Така е. Јас и пред месец дена објавив можеби повеќе од месец дена некаде во април
Објавивме многу Се, Да, малку интернетот се се. значи с... Тука е? А, добро, ми рекла да седнам. Сакав малку столчето понапред да го ставам. Ако наместите Мети го. од мене седни. Седи. Мети само строго со Спасија. А веќе Мислам научија, да претнам. веќе луѓето научија како со тебе, само строго. Седни. Седи таму. Да не си мрднала. Ајде, сега најави нешто. О, Не, имаме прекин со сигналот, но ќе побараме повторно, верувам дека ќе биде се окей. И тоа баш на Многу интересна клучното прашање, темата, на најглавното, и да. Мене ме интересира на кој Ама начин. стварно многу многу прашања сакам да ја поставиме на доктор Елена, меѓу другото како целиот овој стрес, ама и генерално стресното секојдневие влијае на паѓањето на коса. А, добро, Бидејќи меѓутоа и не е само генетиката е генетски, тука. има и Има генетика, помешано и меѓутоа и генетиката стресот. прсте, да. Ај мене се и двете, така што да Ке се... видиме, ке видиме, Да. ке видиме. Така ќе ни објасни се. Ја имаме на линија режија или да се збориме ние вака да си комуницираме со Тино меѓу себе? А, е, Еве, е, добро. Елена, се слушаме? Се извинувам, не знам каде се конекција да дадете мене или кај вас. Во ред, да, се Технологијата си го случува. прави своето, не Се може ништо случува. против тоа. Докаде застанавме? Повели со одговорот од почеток, нека биде, бидејќи се прекина. Да. Значи, коронавирусот да се пренесе преку косата. Затоа што уште на вирусот може да преживее на влакото неколку сати до неколку ден. Многу лесно може да падне вирусот на самото влакно, затоа што додека чекаме на ред во продавање, во макет, во банка, преку капките во воздухот може да падне вирусот на самото влакно. Всеки богати со вирусот. Случува и со гардеробата, значи на гардеробата може да падне вирусот, меѓутоа ние гардеробата ја пеевме многу интензивно, а на потата не внимававме толку многу. Значи, откако вирусот ќе падне на влакното, лесно може да се пренесе на нашите студници, на очите, на носот, на то косата ја допира на континуирано. Преку пикање исто така, значи кога влакното ја местиме фризурата, лесно можеме на прстите повторно да го пренесеме вирусот. И на тој начин фактички да овозможиме еден пат за пренос на вирусот и заразување. Ете, веќе А, ги на пример, ако разјаснивме. еве да речеме, вирусот е нели веќе на самото влакно на косата, како ние тоа може да го пренесеме на останатите? Дали може би со самото допирање на нашата коса до одредена површина, кога некој друг ќе биде во контакт со истата површина, пример перница за спиење во кафич, фотеља и така натаму, исто така значи дека ќе се пренесе? Тоа е помалку веројатно. Обично сме самите за себе поголема опасност, затоа што преку косата можеме директно самите стек да се заразиме. Инаку, кога веќе има и друга една трета површина на пренос, како што спомнавте перница, веќе концентрацијата на вирусот и неговата активност е знатно намалена и нема можност да настане реална инфекција. Така да, најголема опасност постои од нашата коса, директно на нас самите да се го пренесеме на вирусот. За операцијата не знам колку пати внимававме секогаш да ги одржуваме чисти и да не се допираме со прстите на носот. Меѓутоа, со косата не го правевме. Значи, косата ја миевме толку често, додека не почнав со препораките за почесто миење и за отпадање на тој начин на вирусот. А кога сме веќе кај косата, еве и Тино, јас и Тино на самата најава поразговаравме малку и нели кажавме дали само стресот влијае на опаѓањето на косата или пак тука има генетиката исто вмешано прсти, можеби начинот на исхрана? Генетиката секако е еден од факторите. Меѓутоа, во денешно време опаѓањето на коса се дефинира како мултифакторално оболување, каде што генетиката влијаат многу други надворешни фактори, како и здравствени фактори. Затоа не можеме да се запишеме на генетиката како порано постоеше застарено верување. Едноставно
повече от стрес, който е много присутен в днешно време, не може дори да я инициирам, да попадя на посока и запрет за да я влучи. Затова мораме да внимаваме на много аспекти на нашето здравие, за да имаме и здравост. Не само на генетиката. Е сега кога веќе го спомнуваме моментот на почестото миење на косата, поради нели тоа пренесување на самиот вирус, и современо се косиме со оној момент што од друга страна не советуваат дека не треба толку често да се мие, во смисла дека секојдневно би било веќе проблематично. Лично јас тоа го практикувам и доколку не ја измијам во денот, едноставно не можам да функционирам. Колку тоа па штети и дали доколку го имаме тоа темпо на секојдневно миење на косата, има одредени правила во однос на препаратите кои што ги користиме за да не направиме па друга штета? Секако, ова е многу интересно прашање. Значи, косата во услови на коронавирусот не мора да се мие секој ден. Реално, ми не изагуваме сега толку често како што изагуваме порано. А реално, треба да се мие тогаш кога сме во ризична средина, каде што постоја можност да се заразиме или да се пренесе на влакното. Така да, секојдневно мијење не мора, доколку не сте биле во некој контакт со заразена особа или потенцијално заразена, или во средина каде што може да се пренесе. Особично големите пакети каде што пипкаме производи, па пипкаме посата, или во сега веќе почнуваат овде и фриски и козметички салони да работат, каде што има голема фреквенција на луѓе. Така да само кога сме биле во ризична средина, тогаш треба да миеме косата. Евентуално само да се собере косата во репка, жените пример, за да се спречи контактот на косата со сето. А може вака нека да се испрска со некое средство, да речеме, дополнително да се заштити? За дезинфекција по пракса медицинска, значи постоеше и протокол на косата, на носење заштапи, на чистење со алкохол. Тоа беше протокол кој што клиниските експерти го дадат уште во март, меѓутоа во пракса тоа не е прашливо, затоа што нема потреба да ставаме алкохол или дезинфекциона средство на влакното, што смутно би го осушило. Така да доволно е само мијење на косата тогаш кога преценуваме дека имало ризик да се пренесе вирусот на влакното. Затоа што како што то мијење не е решение и може да направи дополнително осушување на кожа. Мислев дека ќе биде пострашно, морам да признам. Да, но не. Океј сме со косата. Имаме стручно лице, да. А меѓутоа не е проблемот нели само опаѓањето на косата, тука и повеќето еве да кажеме и од девојките имаат проблем со истенчување на влакното. Дали тоа исто се базира на стрес или пак нешто друго е во прашање? Истенчувањето на косата кај младите девојки стана релативно голем проблем, затоа што сите поврзуваме опаѓање кај жени после 35 години, после бременности. Меѓутоа, мојот впечаток е дека имаме многу голем проблем со полицистични јајници кај младите девојки, а и со инсулинска резистенција. А тие два здравствени проблеми влијаат на целокупното хормонално здравје, а секако и на здравјето на косата. Во овие два случаи, самиот хормонален влијае на нарушување на функција на корена на влакното и формирање на секојдневна и потенка коса. А дали, например, со тоа што треба да го... Вред. Продолжете слободно, мислев дека завршивте, затоа сакам да се вклучам со уште едно подпрашање.
Слободно, слободно. Дали честото мијење на коса, особено еве ке денеска сме поделени женски, машки, јас ке си прашувам за мене, тој за него. Секој за себе. Секој за себе, да. Може да предизвика слабење исто така на влакното или пак не? Или генерално слабење? За жал на мијењето на косата му придаваме преголемо значење во смисла на опаѓање на косата или стенчување, меѓутоа тоа не е точно. Затоа што мијењето на косата се однесува на површинскиот дел, на првата структура на самото влакно. Живата структура е фоликулот кој што се наоѓа длабоко во кожата. За да он се оштети, за да фоликулот се оштети, потребно е да влие некој здравствен фактор, генетика, начин на исхрана. Само тоа што да работи слабо и предведува се потенко патрон. Но надворешните третмани, почнувајќи од мијење на косата, па преку хемиски третмани, како фарбање, мланчинење, термички третмани, во смисла на фенирање, пеглање, може да оштетат, тие третмани може да оштетат структурата на влакното, меѓутоа не предизвика истенчување трајно на косата или опаѓање. Значи, само структурно може да го променат на влакното. А ако се здрав, тогаш косата ќе се регенерира. Ме интересира, кога веќе зборуваме за опаѓањето на косата, но и слабењето на влакното, до кога не е доцна да реагираме и едноставно да отидеме на трихолог и да започнеме со третмани со цел да го ублажиме опаѓањето или истенчувањето? Не постои возрастна граница до кога можеме да постигнеме резултати, затоа што реално имам пациенти кои имаат 70 години и имаме резултати. Е времето на процесот на опаѓање на косата. Ако во 3 до 5 години од почетокот на прорачувањето се обратите на стручно лице, тогаш можеме да ја вратиме речиси целосно изгубената коса. А кога е подолго од 10 години на процесот на прорачување, тогаш остануваат трајни последици по фоликулот и по неговата функција. Не можеме да постигнеме максимален резултат. Можеме да постигнеме згусување од 20, 30 до 50%, ама 100% не да можеме да вратиме на коста. Така, време трајањето е врзано, т.е. ограничувањето е врзано најмногу за време трајањето на процесот. Во превод има надежи за мене. Во превод може, значи, нели... Да, може да се реагира. Само треба да се решиш. Важни се годините. Сега лом ме направи. Добро е, важно е дека треба да реагираме на време и може да се среда да работите, не, не треба да се паничи. Така е. Најтешката одлука и првата најбитна одлука е да се обратат на доктор пациентите. Потоа веќе се едноставно. А до таа одлука обично поминува неколку години. Да, баш. Какви шампони накратко треба да користиме? Треба ли тоа да читаме упатството што како има, бидејќи нели веруваме на сите производи кои што ги имаме по маркетите, но веројатно не сите се така добри и здрави. Шампоните сега во текот на сезоната на корона, тоест пандемијата на коронавирусот, шампонот треба да содржи содиум лаурет сулфат или SLS. Тоа е субстанца која што ја имаат и сапуните и која што буквално го разградува вирусот. Затоа во денешно време ми препорачала, тоа во овие месеци ми препорачала само на тоа да имаат и да бираат шампон кои имаат SLS, за да може да го деактивираат вирусот на влакното. Инако во однос на редовните, во нормални услови, шампонот треба да се бира на основа на типот на скалпот.
А секако дека шампуните кои што содржат органски состојки, кои што и немаат парабени, немаат сулфати, многу потребни од шампуните кои што ги содржат овие состојки. А меѓутоа, повторно бирањето на шампуните треба да биде согласно со доктор. Супер, имам уште едно прашање, мислам имам уште многу, ама поради ограниченото време. Имаш искуство во Македонија и сега си во Србија. Каде луѓето посериозно реагираат во однос на косата? Кој се грижи повеќе, тука кај нас или таму? Морам да кажам дека во Србија многу повеќе се негуваат. Особено во Белград. Така да имам пациенти кои што доаѓаат само заради нега на посочување на растот и без да има некој. Исто така посветоста на третманот голема затоа што кога ќе почнеме со некој го спроведуваат до крај и резултатите се секогаш неверојатни. Македонските пациенти и понатаму доаѓаат кај мене во Белград и тоа ми е многу драго. Браво, браво, да. А додека работам во Македонија, исто така имам голем интерес, меѓутоа малку попуштаа на дисциплина. Да. Добро, на овој народ му треба малку дисциплина, ама се учиме малку по малку. А не е лошо да си поминам на еден преглед до Белград, ама ни кафенце ќе пиеме. Морате да дојдете 20-та затоа што од тебе имам се уште некои снимки кога работев на едно интервју одамна, да ги видиме за листовка. И од вашата колешка да видам ова од страна како е. Косата никако толку силно врзана на Малку. Ова е упомена, ти благодарам. Така, Елена, само строго треба да не држиш нас. Ти благодариме многу за издвоеното време, биди добра, чувај се. И со среќа новиот почеток во новата средина, иако ти ова веќе го работиш на вистина долги години. И да кажеме дека со нетрпение ве чекаме и ви ве каниме во едно вака јавно да дојдете кај нас во студио па да се запознаеме и во живо. Се надевам дека трените ќе ги одам со задоволство ќе дојдам затоа што сте ми вие еден од најдрагите тимови кои Те чекаме со нетрпение, ти благодарим да. Уште еднаш и имам убав ден. А за крајот ќе кажам уште... Чао. Ќе кажам уште две многу важни работи. Кога зборуваме за коса, за мојот денешен изглед за коса, да се погрижија од авангард. Се загрижија. Дечките се професионални, тоа си го знаете и може да си закажете термин, бидејќи треба да се придржуваме до мерките. Ова го протна и уште едно, тие се мои пријатели од самиот почеток на сезоната и твој исто време. И треба да ги посетиш, се загрижија. Авангард се извинувам, да. И уште еден момент, што? Пред да најавиш реклами. Коса гнаси, коса краси. Оу, бавиот збор, жилези врати отвара. Апсолутно, така, бело, искусството во позадина не научило на одредени работи. А сега најави реклами. Стојам исправено, земам длабоко здив, режија, стиснете го магичното копче, клик и одеме со реклами. Клик плюс.